Македонија досега релативно добро се справува со економските последици и задржување на работните места, смета економистот Лјупчо Зиков. Можеме да бидеме задоволни со степенот на задржување на работните места. Зошто е тоа важно? Ова неколку пати и тука сме го анализирале. Многу е важно да не се отвори спирала надоле намалување на потрошувачката. Така. Таа директно зависи од приходите на граѓаните. Приходите на граѓаните, приходите на компаниите. И заради тоа е и силата на умните економии во ова време да ги задржат работните места, бидејќи на пазарот мора да има потрошувачка.